До 10. мај Центарот за култура од Битола ќе биде домакин на актери од САД, Литванија, Србија, Албанија, Хрватска, Бугарија, Ерменија, Израел и од Македонија, кои ќе изведат 17 монодрамски остварувања, од кои 13 се во конкуренција, а 4 се придружен дел на програмата на Интернационалниот фестивал на монодрама Битола 2016. Представата «Животот е прекрасен» во чест на учесниците и гостите на фестивалот ја изведоа актерите на Македонскиот народен театар, а фестивалот за отворен го прогласи директорот на Центарот за култура од Битола Борче Димитровски, кој истакна дека уметноста секогаш победува. Овој фестивал ги слави актерите, ја слави уметноста, го слави театарот и секогаш е големо задоволството кога голем број представи доаѓаат и од нашата држава, бидејќи во минатото сме имале и фестивалски изданија каде што била за жал можеби само една монодрама. Ова година случајот не е таков. Посебно место зафати и неофицијалната програма. Денес би ги издвоил представите кои што ќе видат за свеченото отворање и затворање на фестивалот, навистина достојно за еден фестивал со голема традиција, фестивал кој што е еден од најстарите и најзначајните фестивали во регионот. Фестивалот е со поддршка на Министерството за култура, а селектор на официјалната програма е Петар Мирчевски. Овој фестивал од година во година добива на квалитет, исто така и на квантитет. Како што беше спомнато, значи во конкуренција има 13 представи од 9 земји и оваа година има најмногу од Македонија, тоа е 5. Имаме представи од, значи, од Македонија, Бугарија, Албанија, Србија, Хрватска, Ерменија, Литванија, Израел и Соединетите Американски држави. А исто така вредно е, ми се чини, да напоменам дека има кабаретска представа, моно опера, моно мюзикл, така да ми се чини дека ќе има представи за сечи вкус на овој фестивал. Интернационалното жири го предводи актерот Петар Темелковски, а членови се Билјана Крајчевска, драматурка од Битолскиот театар, Братислав Димитров, директор на театарот за деца и младинци, украинката Нина Мазур, театролог и театарски критичар, и Иван Лео Лемо од Хрватска, режисер чии представи во изминатите две изданија на фестивалот добија гран при.